Почитуван државен секретар во Министерството за локална самоуправа, господин Кирил Парталов, почитувана директорка на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, госпоѓа Ѓуркова, почитувани претставници од Швајцарската агенција за развој и соработка, почитувани гости од Република Бугарија, почитувани колеги градоначалници, почитувани претставници на општините од Југоисточниот плански регион, почитувани дами и господа. Ми претставува чест и задоволство да ве поздравам и да ви посакам добре дојде во Струмица на оваа меѓународна конференција за рамномерен регионален развој во Југоисточниот плански регион. Како градоначалник на општина Струмица, но и како претседател на Советот за развој на Југоисточниот плански регион, чувствувам потреба да го истакнам значењето на оваа меѓународна конференција, која е од есенцијално значење за понатамошниот развој на овој регион, и да изразам јавна благодарност на Министерството за локална самоуправа при Владата на Република Северна Македонија и на Швајцарската агенција за развој и соработка за целокупниот ангажман и финансирање на проектот Одржлив и инклузивен рамномерен регионален развој, кој се наоѓа во прва фаза. Дел од тој проект е и оваа дводневна меѓународна конференција, која преку презентации, панел дискусии и споделување на добри практики од разни области има за цел да ја подигне свеста за рамномерниот регионален развој, но и да поттикне соработка и вмрежување на клучните чинители од регионот кои придонесуваат за регионалниот развој. Имајќи ги во предвид спецификациите на југоисточниот регион, чинам дека е повеќе од неопходно максимално да ги ползуваме предностите на истиот, а да работиме на намалување, минимизирање на слабостите со кои овој регион се соочува. Во таа смисла, на апострофирање на предностите, значајно е да се спомне дека ниту еден друг регион во нашава земја не ја има предноста на опкружување што ја има југоисточниот плански регион, кој е единствениот што гравитира со две земји членки на Европската Унија. Ако се земе и се знае дека првата сесија на оваа конференција се однесува токму на регионалниот рамномерен развој во процесот на приближување кон Европската Унија, тогаш е повеќе од јасно дека на овој план може да понудиме квалитетни решенија и ангажмани кои ќе бидат од голема полза за овој наш регион, но и за државата воопшто. Искрено ме радува што на конференцијата ќе се разговара за многу важни теми, како што се млади и образование, инфраструктура, мали и средни претпријатија, животна средина, информатичко-комуникациска технологија, граѓански организации, туризам, кои се значајни за рамномерниот развој на регионот, како со својата особеност, така и со својата комплементарност. Вреди на крај да се истакне големото ангажирање на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион за реализација на проектот и на оваа меѓународна конференција. Ви посакувам на сите плодна и успешна конференција со надеж дека бенефитите од заедничката посветеност на рамномерност, на рамномерниот регионален развој во нашиот регион ќе ги почувствуваат сите без малку 172 илјади граѓани кои што живеат во него.